Синок е во салата на Обштинското собрание во Кавадарци, Обштинската организација на Црвен крст Кавадарци организираше свечена академија по повод 17 март, денот на основањето на Црвен крст во Република Македонија и денот на крводарителството. Несомнено, нашиот град е лидер во хуманоста. Неколку години поред сме на врвот кога е во прашање крводарителството, а тоа само ни дава поттик и понатаму да работиме и бидеме успешни, вели во изјавата за медиумите, председателот на Кавадаречкиот Црвен крст Димитар Каракулев. Според годишниот план за работа од областа крводарителство, планирано е да се реализираат 1180 крвни единици како општинска организација која што заедно со кабинетот за трансфузиологија и службата за трансфузиологија при Републички завод Скопје ги организира сите крводарителски акции на подрачјето на Македонија, а посебно овде во нашите две општини. Можам да кажам дека многу успешно го правиме тоа. Значи, од она што беше предвидено, реализирани се плюс 536 единици или вкупно 1716 крвни единици во текот на 2016 година, така што во проценти планираното, значи планот од областта на крводарителство е остварен со 144,2%. Значи, како општинска организација на Црвен крст Кавадарци, спаѓаме во 10 најуспешни општини во полето на крводарителство и во текот на утрешниот ден на свечена седница во Скопје, значи, ќе примиме и посебна благодарница од име на Црвениот крст на Република Македонија. Значи, вечерва овде има вкупно наградени околу 60 крводарители, од кои што 40-тина се крводарители кои што дарувале во една календарска година крв 4 пати. Значи, сите тие ќе добијат пригодни поклони од градоначалникот и Советот на Општина Кавадарци. И петмина останати крводарители ќе добијат рачни часовници, тоа се тројца крводарители кои што дарувале крв по 50 пати, значи јубилејно 50 пат во 2016 година, и двајца 75 пати. Што не значи дека немаме крводарители кои што дарувале и многу повеќе пати, и над 100 пати, меѓутоа тие ги добиле своите признанија во минатата година, така што денес исто така ќе примат некои благодарници како ветерани од областта на крводарителството. Почестени со награди беа 60 крводарители, од нив 40 добија признание за 4 пати дарувана крв во текот на една година. За 50 пати дарувана крв годинава награди им беа доделени на Мирко Црнјеница, Сашо Јовков и Илија Газдаров. За 75 пати дарување наградени се Маријан Петровски и Панчо Мицев, а признание добија и компаниите кои несебично соработуваат со Црвениот крст. Честитки до наградените, односно до сите хумани, од името на локалната самоуправа и Советот, упати председателката на Советот Горица Пеливанова Вилхем. Еве, имам таа чест како представник од локалната самоуправа на Општина Кавадарци, како председател на Совет на Општина Кавадарци, значи во моје лично име и од име на Советот на Општина Кавадарци и градоначалникот, да го честитам утрешниот ден на крводарителите, 17 март, и секако да посакам уште многу години вака успешно да прославуваме и Кавадарци да биде еден од градовите кои што, како што слушнавме, е меѓу најдобрите градови. Поедно сакам да им честитам на сите кои што ќе добијат награда ова вечер, како и на компанијата кои што ги организираат овие крводарителски акции, се со една цел да помогнеме на некој живот. Награда, односно признание за успешна работа, денеска ќе добие и Црвен крст Кавадарци. Делегација од Обштинската организација присуствува на Свечената академија, која по повод 17 март се одржува во Скопје.